Општина Центар ќе издвои дури 500.000 евра за КК работнички омилениот клуб на градоначалникот Саша Богдановиќ, додека пак со загадувањето ќе се справува со скромни 60.000 евра. Во програмите објавени на општинската веб страница се наведува дека околу 1600 евра ќе се потрошат за брошури и промотивни материјали, 8.000 евра за консултантски услуги, субвенции за велосипеди во износ од 45.000 евра и уште 8.000 евра за други оперативни расходи. Советникот од СДСМ Васко Кичевски убедува дека дополнителни средства за проблемот со аерозагадувањето ќе се оделат и преку други програми, а парите наменети за работнички вели се за да се отплатат за останатите долгови за клубот да може да функционира. Значи сега поентата е да се намалат трошоците, односно да се исплатат долговите на кошаркарскиот клуб работнички за понатака да не доведе до понатамошни финансиски зголемувања на буџетот на кошаркарскиот клуб работнички. За таа цел мислам дека малце е дезинформирана јавноста во однос на каде како се распоредени средствата во буџетот во општина Центар. Денеска советниците во Центар ги расправаа нацрт одлуките и плановите за идната година, заедно со нацрт буџетот. По усвојувањето на дневниот ред, советниците на опозицијата ја напуштија салата во знак на протест против притворените пратеници од ВМРО-ДПМНЕ. Тие не сакаат да ги коментираат проекциите во буџетот кои предвидува далеку повеќе пари за КК работнички отколку мерки против загадувањето. За распределбата на проектираните средства во буџетот реагираше и граѓанската иницијатива во одбрана на Дебр Маало, откаде велат дека во буџетот не се води сметка за приоритетите и главните проблеми на граѓаните. На приватни агенции за обезбедување да им се доделат 33.000 евра за обезбедување на училишта, додека за обука на наставниот и стручниот кадар во образованието 2.000 евра. За брошурите на Општина Центар ке се одвојат 8.000 евра, а никаде не се споменува правење на велосипедски патеки и конкретни мерки против токсичниот воздух во населбата. Решавањето на проблемот со аерозагадувањето беше едно од клучните ветувања на кандидатите на СДСМ во предизборната трка. Тие, вклучително и Богдановиќ, непосредно пред изборите се потпишаа на декларација на граѓански здруженија со која се обврзаа дека целосно ќе се посветат на мерки против загадувањето. За разлика од Богдановиќ, неговиот колега од општина Карпош Стефан Богоев најави дека тој нема да одели 600.000 евра за клубот Карпош Соколи како што правил неговиот предходник Стефчо Јакимовски.